Не дај Боже, ако и тоа некако се изјалови, е, тогаш останува уште да ја пратиме на Евровизија. А ако и од тамо ја вратат, па нека ја вдоми Анима Мунди. Или, чекај, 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 ми текна. Евентуално пробајте на Елон Маск да му ја понудите за на некоја вселенска станица или за планетоначалничка на Марс. Вау, како звучи планетоначалничка на Марс. Е, сега има еден проблем, тамо нема тендери, нема вработени по рамковен, нема ни вода, ни живот, исто како во Тетово, што нема, мислам, нема голема разлика тука Марс и Тетово. Абе, нема ништо! Па Теута малку додуша ќе се досадува, ама па од друга страна функција си е функција. И што е најважно, ние ќе куртулиме. Неубавиот збор, е, туку 5 милиони евра железни врати отвараат. Тоа го научивме деновиве. Како не лажеле во школа.